Здраво на сите, да сасим бојовде и добре дојдовте во ново видео. Значи во ово видео ќе позборуваме што се случи со Дели влогот, зошто не излезен за мојот канал и така натаму. Значи луѓе, јас почнав да правам Дели влог во минатата среда до четврток. И сега, значи, ете и Де Флорензокс беше со мене, ете и тој, ако гледа ова видео, нека напиши долу во коментар, нека кажи дека правев Дели влог, бидејќи правев и на училиште Дели влог. Е сега, значи, луѓе, ви се извинувам многу што го нема овој Дели влог на мојот канал. Е сега, зошто го нема Дели влогот на мојот канал? Значи, јас снимав со мојот телефон. И сега, ко почнав да ги префрлувам видеата на компјутер, бидејќи тогаш го заврши влогот, и ома ги почнав да ги префрлам видеата на компјутер. Почнав да ги префрлам видеата на компјутер, чекав, не знам, пола сат, ги префрлив и најнаш, ајде сега да ги едитирам, да ги рендирам, да ги сечам и така натам. И сега, јас ги... И сечив, омегат, јас ги сечив видеата, ги зрендирав, ги зедитирав. Е сега, значи, дали во едитирањето, дали во рендирањето, или не знам каде, видеото, Дели влого, видеото го нема. Не знам каде, значи, цел PC-ете, да речиме, цел компјутер го проверив и... Дели влого го нема. Не знам, луѓе, зошто ви се извинувам многу. А ако треба сега, што се вика, зборок гол, ќе трчам улица за вас, али ви се извинувам многу. Значи, луѓе, уште два дена ќе се распуштиме, ќе одиме на зимски распуст и ќе снимам само редовно видео. Секој ден видео или во денот две видеа, три. Ви ветувам, луѓе. Сега колку што можам... снимам видео, али ајде, издржат уште два дена, ве молам, уште два дена, поточно да, уште два дена, ве молам, издржете, така да луѓе, немам ништо што повеќе да ви кажам, и ако сакате да снимам ЦСГО долу во коментар, бидејќи јас сум прво ЦСГО, ете, ќе снимам видео и ќе видите, јас сум прво ЦСГО и засе имам само еден скин, тоа е Star Trek, Хакара Бинтфейт, само на ножо, само еден скин имам. Немам скиној, само еден скин ми се дропна во чест. Така да, луѓе, ете, тоа се за ова видео. Ако ви се допадно, ставете лайк, шери, сабскрајб. И неќе се видиме во редното видео. Пиум!